Во Битола ми е драго и чест да кажам дека овде, во Битола е најголемото македонско социјалдемократско семејство. Очекувам над 6000 членови на партијата, кои што ќе бидат ажурирани, кои што го потврдуваат своето членство, кои што застануваат зад политиките, зад програмата и зад ваков модерен и развиен СДСМ. Продолжуваме во наредниот период да семенуваме, ја праќаме пораката дека СДСМ и победува, но и семенува. На 10 март ќе го одржиме нашиот следен состанок на Централниот одбор, пошто ќе започне и постапката за евидентирање на предлози и кандидати за членови во највисоките органи на партијата. На 21 март ќе ги имаме првите непосредни внатрепартиски избори. Тоа е врв на демократијата во една политичка партија, изборот на председател да биде од страна на секој член кој што има право да гласа. Во Битола ќе имаме повеќе избирачки места и над 5000 членови на партијата кои што веќе се регистрирани да гласаат. До денеска 5222 членови на СДСМ во Битола пријавиле учество на непосредните избори на 21 март и како што кажав, ќе следи постапка за кандидирање на најквалитетните, најспособните, најкапацитетните кадри за членови на Централниот, на Извршниот одбор на партијата, на Надзорниот одбор и секако дека започнуваат и нашите подготовки за локалните избори. СДСМ ваков, отворен, модерен, дигитализиран, близок до граѓаните, е фаворит на изборите и на централно ниво, но СДСМ е сериозен и убедлив фаворит за победа и во Општина Битола, која што е исклучително битна, значена и верувам дека со сите алатки, со целиот сервис, со целото служење кон граѓаните, од секој од нас, навистина овде во Битола во октомври ќе имаме победа и нов мандат и продолжување на одговорноста да се грижиме за интересите на граѓаните.